Која била најтешката година во историјата на човештвото? Историчарите се спорат околу тоа кои години биле најлоши за човештвото, а експертот од Харвард Мајк Меккормик тврди дека најтешко било во 536 година, кога Европа, Азија и Блискиот Исток ги погодила мистериозна магла, пошто следувале 18 месеци темница. Според новото истражување, мистериозната магла најверојатно била предизвикана со ерупција на вулкан на Исланд. Ерупцијата покрила со пепел голем дел од северната полутопка, а потоа следувале уште две ерупции во 547 и 547 година. Потоа се појавила чума. Во денешна Кина тогаш паѓал снег, кој предизвикал голем глад, пошто биле уништени посевите, поради што во текот на следните неколку години имало недостаток на леб. Во денешна Европа, 536 година според Меккормик била почеток на еден од најтешките периоди за живот. Меѓутоа, тврдењата на Меккормик биле спротивни со некои други историчари, кои тврдат дека најтешка била 1349 година, кога чума ја погодила Европа. Дел од историчарите како најтешка година во историјата на човештвото ја наведуваат и 1918 година, кога шпанската треска убила над 100 милиони луѓе.